Претставници на медиумите, почитувани присутни, дами и господа, денес на оваа наша заедничка средба со мојот колега Мустафа заокруживме едно поглавје од целокупниот процес на воспоставување на правна рамка како услов за соработка помеѓу двете министерства за внатрешни работи. Овој процес е започнат порано и тој процес ќе продолжи понатаму со ново поглавје кон унапредувањето и олеснување на полициското работење и соработката во тој правец. Како резултат на оваа средба произлегува потпишувањето на договорот помеѓу двете влади за реципрочно признавање на возачките дозволи, меѓународен акт од кој најмногу полза ќе имаат граѓаните на Република Македонија и Република Косово, бидејќи го уредува прашањето на заемно признавање на возачки дозволи издадена во едната или во другата држава. Имено по влегувањето во сила на договорот, двете држави заемно, односно реципрочно, ќе ги признаваат возачките дозволи на возачите кои имаат законски престој на територијата на едната или на другата држава. Воедно граѓаните ќе имаат, односно кои имаат регулирано престој, ќе можат без обврска за полагање на теоретскиот и практичниот дел од возачкиот испит, да ја заменат својата возачка дозвола за возачка дозвола од иста категорија и подкатегорија на другата држава. При исполнување на ова свое право, граѓаните ќе треба да ја почитуваат административната процедура согласно пропишаните национални законодавства на двете држави. Имајќи ја предвид блискоста помеѓу нашите граѓани, фактот дека голем број од нив живеат или транзитираат преку едната или другата држава, веруваме дека овој чекор значително ќе ја подобри и зајакне соработката и помеѓу нашите две држави. Покрај ова, а во насока на унапредувањето на соработката по полициското работење, потпишавме и меморандум меѓу двете министерства за внатрешни работи за зајакнување на соработката од областа на внатрешната контрола. Овој меморандум има за цел заедничка превенција и репресивно делување на службите за внатрешна контрола на двете држави во насока на сузбивање на коруптивното однесување на полицијата, со посебен акцент на сузбивањето учество на вработените во организиран криминал, трговија со луѓе, илегалната миграција, криумчарењето на мигранти и други противправни дејствија, како и почитување на човековите слободи и права преку различни форми на соработка кои што се утврдени со овој меморандум. Соработката и напредокот на полициското работење согласно нормите и стандардите на Европската Унија го поттикнува приближувањето на Република Македонија и Република Косово кон Европската Унија. Потпишувањето на овие значајни документи ги потврдува заложбите на Владата на Република Македонија за отвореност и промовирање на билатерална и регионална соработка со сите наши соседи, со што, постигнувајќи национален консензус, јасно се истакнуваат заложбите за потврда на европската перспектива на Република Македонија, чија што европска интеграција зависи пред се и од индивидуалните постигнувања и резултати. Почитувани, како што најавив на почетокот, ни престои следно поглавје во рамките на процесот за унапредување на меѓусебната соработка. Тука пред се мислам на прекогранична соработка, граничното работење, каде главен акцент ќе ставиме на работењето на граничните премини, а во насока на олеснување на протокот на патници и стоки преку овие гранични премини. Во фаза на реализација е воспоставување на заедничка контрола на железничкиот граничен сообраќај, каде нашите службеници истата ќе ја вршат на косовска страна од преминот. За иста цел во тек се и разговори за олеснување на проток на патниот сообраќај преку граничните премини, преку изнаоѓање заемно прифатлив модел за спроведување на оваа иницијатива. Со овие наши заложби даваме дополнителен импут во развивањето на меѓусебната соработка, како и во унапредување на регионалната соработка, а се со крајна цел да се излезе во пресрет на барањата на нашите граѓани, но и да се развие безбедноста и стабилноста во регионот како услов за политички и економски просперитет на нашите држави. Наша обврска, наша задача која што имаме добиено од граѓаните на нашите држави е да создаваме услови, еднакви услови за живот, услови за развој на државата, а имајќи во предвид дека безбедноста и стабилноста на една држава е основа за севкупен напредок на таа држава, јас само очекувам дека соработката помеѓу македонската полиција и косовската полиција ќе продолжи со несмалено темпо, со добар интензитет, како што беше и досега, и ќе пратиме порака до регионот дека безбедноста е нашиот приоритет како предуслов за економски развој и благосостојба на граѓаните. Ви благодарам на вниманието.